И здравствуйте, луѓи, добре, дошли во мојот ново видео. Денеска ќе правам најголемо отварање во Brawl Stars. Имаме Brawl Box, имаме Big Box и имаме Mega Box. Така да, сега ќе почнеме да отвараме. Идеме. Првиот мал бокс за 3, 2, 1. Окей, тука ништо нема да добиеме. Уф, идеме во по-добрите боксеви. Окей, не знам што ќе добиеме тука, ама ќе почекам, отвараме. Оу, нешто ќе добием. Ја добив пем! Ја добив пем! Oh my god, морам да го скриншотам ово. Чекай. Како да го? Ете го. Ја добив пем. Oh my god. Йо. Сега мега боксот. Ово е најдоброто. Така да идеме. Ја добив пем. Oh my god. Идеме, шеса идеме. Ништо. Ама, ја добив пем. Како? Имам ли тука фрибокс? Немам ништо тука. Имаме нов браулер. Пем. Тоа беше тоа за ово видео, се надевам дека уживавте. Ако уживавте, оставете лайк, шер, субскрајб, а ние се видиме во следното видео. Ба-ба!